Ќе го издржи ли системот за водоснабдување на градот Кочани со неколку населени места во општината и соседната Чешиново и Облешево е прашањето кое секојдневно ги притиска одговорните во комуналното јавно претпријатие Водовод, како и граѓаните кои стравуваат од евентуални рестрикции. Уверувањата на директорот Андре Киров делуваат смирувачки, меѓутоа апелите за рационално користење на водата од градскиот водовод и аргументите дека потрошувачката во одредени моменти го надминува максималниот капацитет на системот е своевиден аларм дека простор за комоција нема. Како дневните температури соборуваат овогодишни рекорди, така потрошувачката на вода од градската водоводна мрежа во Кочани постојано расте, па беше неминовен итен апел од страна на раководните луѓе на комуналното претпријатие Водовод, граѓаните порационално и наменски да ја користат водата. Итноста произлегува од тоа што максималната потрошувачка достигнува и до 270 литри во секунда и е поголема од капацитетот на бунарскиот систем за водоснабдување од 255 литри во секунда. Засега зголемените потреби за вода времено се амортизираат со користење на резервоарите што се изградени на повеќе места во средната и високата зона во градот. Иако рестрикции не се планираат, неопходна е ефективна соработка од граѓаните во намалување на потрошувачката, бидејќи поради комплексноста на системот неочекувани проблеми се можни. Точна е констатацијата дека граѓаните се загрижени и дека вероватно во одредени повисоки зони, во одредени денови во неделата имаме проблем со водоснабдувањето. За жал морам да констатирам дека потрошувачката на вода по појавата на COVID-19, бидејќи вероватно и луѓето повеќе седат дома, повеќе ги користат водата, повеќе ја користат, имаме енормно зголемување на потрошувачката на вода за негде во просек од 100 литри во секунда, што значи дека тоа е проблем со кој во колку не го решиме, односно ние граѓаните не преминеме на рационално користење на водата која ја испорачува јавното комунално претпријатие, која напоменуваме питка вода, вода за пиење, а не вода за наводнување на зелени површини или миење на дворните површини, можеме да се соочиме и со таков проблем. Дека во овој период од годината се потребни поголеми количини вода потврдува намерата наскоро Кочанското комунално претпријатие да започне со дупчење на нов бунар за водоснабдување, со што ќе се обезбедат дополнителни 30 литри вода во секунда, кој ќе биде лоциран во кругот на бунарскиот систем Грдовски Орман. Паралелно заврши изработката на технички проект за целосна реконструкција на главниот потисен цевковод, долг 5,3 километри, кој треба да се реализира со поддршка на општината.